Hristos se rodi, na istina se rodi za mnogo godine nekaj. Posako vam mnogo zdravje, spokojstvo, mir, bogososljiva i novi rabotni mesta poveke od koliko bilo koja druga godina prehodna. Kako pomina Badnikovata večer i kako se padna Паричката за? Badnikovata večer pomina mnogo ubavo, во семејна атмосфера, Паричката се падна овој пат ке мене. Едно се сакам на сите православни христијани да им го честитам овој голем празник, Рождество Христово Божик. И као што доликува да се посакаме на сите многу здравје, многу радост, многу среќа, но и многу просперитет на секој поединец и на целата наша татковина. Овие празници се момент кога посакуваме се најубаво. И посакуваме ова сплотено што ја имаме за време на празниците да имаме во текот на целата година. Да си помагаме меѓу себе, да бидеме солидарни. Секој што има потреба од помош да му помогнеме и на секого да му посветиме внимание. Христос се роди и на вистина се роди, за многу години. Како помина Бадниковата вечер и какво се падна Паричката година? Епа Паричката да се падна кај Господ. Сакал на граѓаните на Република Македонија да им посака многу здравје, среќа, успех и на личен и на приватен план. На Република Македонија би посакувам мир, стабилност и просперитет. Но по мене најбитно е тоа да видиме како сплотени, како што сме нови голем христијански празник, да видиме сплотени и во семејството, и во државата, затоа што само сплотени можеме сите премрежија и сите искушенија на кои што не идеме во текот на животот да ги надминеме. Христос се роди, на вистина се роди. Како помина Бадниковата вечера и како се падна Паричката? Па традиционално Бадниковата вечера заедно со семејството во својот дом и се падна кај ќерка ми Ивана.